Системските пропусти низ годиниве резултираа со големи трагедии, изгубени животи и катастрофални последици не само во јавниот транспорт. Тука е Охридската бродска несреќа, автобуската кај Ласкарци и Тетовската модуларна болница, но и последната трагедија во Бугарија. Најважните и најтешките прашања се дали ќе бидат лоцирани виновниците и дали некој воопшто ќе одговара за несреќата. Додека се чекаат новите наоди од истрагата на едно од најголемите сообраќајни незгоди во Европа, која се случи на бугарскиот магистрален пат Струма, а институциите одговорност околу надлежноста за контролите на возилото си ја префрлаат една кон друга, се уште се свежи сеќавањето од нерасчистената автобуска несреќа кај селото Ласкарци, а епилогот од Тетовската болница и понатаму енигма. Дел од домашните експерти, анализирајќи ги истражните действија, велат дека не треба да се исклучи ниту еден фактор, ниту околност за немилиот настан. Од моментот на давање на дозволите, состојбата на патиштата, па дури и до можна коруптивност на институциите. Од аспект на истражните действија, сигурно дека не треба да се исклучи ниту еден сегмент како можен причинител на сообраќајната незгода, а тоа се човечкиот фактор кој е несомнен во секоја незгода постои. Одговорност кај тој што управува со возилото, но кога зборуваме човечки фактор, тука се и многу други околности вклучени од процесот на стекнување на возачка дозвола се до копниот момент. Значи, вклучени се многу луѓе во процесот на управување со моторно возило, техничките карактеристики на возилото, кое што, за жал, во македонски услови се различни од европските, стар возен парк, невнимание по однос на основните уреди на возилото, пред се мислам на пневматиците. И сега да погледнете, товарните возила и автобусите имаат до таа мера избледени шари на возилото, до непрепознатливост, и тие се едноставно темпирана бомба во сообраќајот. Директорот на Државниот инспекторат за транспорт Руфат Хусеини, одбивајќи одговорноста за случката, вели дека инспекциските контроли направени врз документите на автобусот и фирмата на Беса Транс за излез од земјава првично говореле дека нема пропусти во документацијата. Според него, одговор на прашањето околу валидноста на изводот за лиценца за меѓународниот превоз на патници треба да ја даде Царинската управа, но прашањето е зошто тие како надлежна институција не направиле контрола дали автобусот по седува лиценца. Дали имал извод од лиценца автобусот? Во почетокот немаше информации, имал, нема. Институција кој треба да даде точен одговор е Царинската управа. Пошто според законот за превоз во патниот сообраќај, Царинската управа на граничен премин има надлежност да врши контрола дали автобусот имал или немал извод. Ако имал извод, можел да помине граничниот премин. Ако нема, согласно законот и согласно овластувањата на Царинската управа, не требаше да му дозволи излез од државата. И сега, дали ќе има тоа, и денеска имаше такви, ја имав еден контакт со Царинска управа, не добив точен одговор, не знам, во наредни денови сигурно ќе имаме, и кога ќе извршиме надзор во седиштето на превозникот, ќе се открива тоа, дали имал извод од лиценца или нема. Од друга страна, професорот Дујовски е дециден. Тој вели дека ако не воспоставиме систем во кој што одговорноста ќе ја носи секој поединец, нема да можеме да очекуваме дека институциите до крајот ќе можат да ги откријат причините за ваквите несреќи и кривичните дела. Во овој случај одговорноста кај возачите не може да се оствари. Значи, субјективна одговорност по однос на моментот на управување нема да има. Меѓутоа, одговорност треба да има, доколку се утврди, се разбира, кон одговорните за одржување на автопатот во Бугарија, и мислам дека дел од истрагата веќе има краци кон лицата кои што се задолжени за изградба и за одржување на патната мрежа. Потоа, одговорност треба да има и кај македонските, о македонската страна, односно фирмата за која што слушнавме дека имала повеќе автобуси на линија од добиената согласност или дозволите од Министерството за транспорт и врски од Државниот инспекторат за транспорт. Меѓутоа, овде веројатно е време да разговараме за личната одговорност кај собствениците на ваквите фирми. Се започнува од него. Некако во медиумите и вчера и денес инсистираме на одговорноста на царинските службеници, полициските службеници, Државниот инспекторат за транспорт, кое е несомнено и кое што мора да се истражи. Но за да дојде до таква ситуација, одговорноста пред се е на тој што е собственик на тоа возило, на таа фирма, затоа што тој треба да биде првата брана и првиот гарант дека ќе се почитуваат законите. Нивната цел, за жал, е поинаква. Да има неколку
на хартија добри автобуси кои што ќе се обраќаат надвор и да има уште неколку, а ние не можеме да знаеме сега колку тие на вистина биле вклучени, јас апсолутно ќе кажам во див превоз на патници. Без разлика што е тоа меѓународен превоз. Значи, обврската во јавниот превоз е голема и кај собственикот на возилото, и кај собственикот на фирмата која што го ангажира тоа возило. Без разлика дали е негово или е позајмено возило. Значи, ако не воспоставиме систем во кој што одговорност ќе ја носи секој поединец, не можеме да очекуваме дека институциите докрај можат да ги откријат ваквите, да не речам кривични дела, меѓутоа прекршувања на законите. Човечкиот фактор не го исклучува како причинител на несреќата, вели Хусини, иако тој тврди дека шпекулациите во јавноста за туби со бензин и пиротехника во автобусот само и штетат на истрагата и не и помагаат. Колку имаме ние информации, според законот за работно време на мобилните работници, секоја компанија, за секоја линија треба да има план за возење на возачите. Нашите информации што ги има говорат дека тој план бил исполнет, пошто имало 20 возачи, што е доволно за ова релација Скопје и Стамбул. И дали се почитувало времето на возење меѓу возачите, тоа е како тие се договарат. Битно е дека имало 2 возачи во автобусот. А во однос на други некои недозволени средства кои што исто така се предмет на дискусија во јавноста дека се превезувало во автобусот? Ние како Државен инспекторат за транспорт немаме такви информации. Сигурно надлежните органи ќе дава службени изјави, службени информации за све друго што се зборува. Поред професорот Дујовски, за очекување е дека истрагата ќе потрае, а слабата професионализација на системот, коруптивноста и пропустите во законските одредби за сообраќајот секогаш се покажувале како кобни за државата. Се вртиме во еден, така да речам, волшебен круг од кој што никако да излеземе. Потребно ни е веројатно веднаш да се провери прво законската поставеност. Министерството за економија е предлагач на законот за возила. Таму има такви недоследности во кои што едноставно не знаете која институција треба да постапува подадената ситуација. Значи, прво ни е потребно да ги согледаме последиците кои што ги предизвикуваат законите. Потоа, професионализацијата во секторот, а таа е на очајно ниско ниво. И министерствата, пред СМВР, се соочува со силен недостиг од сообраќајни инженери. Во транспорт и врски, исто така, одговорноста и пристапот кон контролата и надзорот во сообраќајот, кое што, за жал, се покажува во овие 3 години кобно за нас, не е воопшто на завидно ниво. Напротив, треба многу да работиме за да ги поместиме работите од мртвата точка. И еден ланец кој што не смее да остане настрана, судско обвинителскиот систем. 3 години се потребни за да не се помести дури ни од мртва точка истрагата или случајот по однос на сообраќајната несреќа кај Ласкарци. Што да очекувам од бугарските органи? Нешто слично што и нашите. Испорачуваат од прилика исто. Очекувам дека истрагата ќе трае, барем онолку колку што ќе биде потребно за да се утврдат сите околности. А потоа, судскиот случај, еден адвокат нема да дојде, обвинителот имал други обврски, вештачење, супер вештачење и така натаму и така натаму. И останува ваквите големи катастрофи без епилог кој што ќе доведе до тоа и да ја исполни целта на казнувањето. Таму вели во името на Република Македонија се казнува тој и тој, ама за да им влијае и на граѓаните. Ние во тој дел апсолутно сме застанати во некое непристојно темпо на судење. Подобрувањето на старосната граница и техничката исправност на возниот парк на јавните превозници е единственото решение за војднина на земјава да не се случуваат вакви трагедии, посочува Хусеини. Сосема кратко на крај. Господине Хусеини, Македонија е завиена во црно. Како да се спречат вакви немили настани? Можете ли да допринесете вие некако повеќе? Ние сите треба да се трудиме, да придонесеме, сите. Секој во својата надлежност, во својата обврска, да бидеме што поангажирани, што помалку и да не дојде во вакви случаи. Главниот сомнеш на јавноста е дека поради коруптивниот правосуден систем во земјава, нема никогаш да бидат најдени виновниците, ниту пак некој ќе одговора за сите овие несреќи и трагедии, почнувајќи од Охридската со потонувањето на бродот, автобуската несреќа кај Ласкарците, Тетовската модуларна болница, но и последната несреќа во Бугарија.
Господине Пивоваров, евидентно е дека во оваа држава второто име практично е неказнивост. Ако направиме еден пресек, паралела помеѓу сите несреќи кои се случувале, тие се повеќе несреќи од нефункционалност на системот, отколку на вистина несреќи. И бродот со бугарските туристи во Охрид, ласкарци, несреќата со превртувањето на автобусот, тетовската трагедија, тетовската болница и на крај сегашната софиска несреќа која се случи. Благодарам на поканата, пред се. Благодарам. Сакам да кажам, сите случаи кои вие ги спомнавте може да ги разгледуваме само во различен контекст од временска дистанца, од она што е направено во процесната постапка, што е направено во истражната, што е направено во кривичната постапка и која е пресудата. Но крај нема, тоа е всушност најважното. Значи, еве, ако зборуваме за последниот случај за кој вие зборувате, за тешката сообраќајна несреќа, пред се сочувство до семејствата на луѓето кои изгубија и деца и семејства. Меѓутоа, мора да кажеме дека изминатите три дена од самата несреќа е прекраток период за истрагата. Знаете за да што? Можеме софиската однапред да преюдицираме така. Дека нема да имаме пресуда. Воред, говориме за небрежност. Значи, за несреќи кои се случуваат од небрежност, кога институциите не функционираат, што се покажа всушност со меѓународната лиценца, немање на меѓународна лиценца и сега и одземена лиценцата на Беса Транс. Значи, ако била запрени на граничниот премин, точно, овој автобус, патниците, односно возачот, тогаш не могло ни да се случи несреќата, едноставно. Да, веќе ви објаснам во тој дел. Значи, согласно Законот за транспорт и врски, член 49, децетно ги разграничува врските на институциите кои постапуваат во правец на утврдување и неутврдување на поседување на меѓународна лиценца. Тие ги издава Министерството за транспорт и врски. Меѓутоа, Инспекторатот Државен за транспорт и врски е органот кој во крајна линија ги казнува таквите лица кои немаат лиценца, се впуштиле во таков бизнис, во таков меѓународен сообраќај. Меѓутоа, обврската е на царинските службеници при пристигнување на ваквите возила на граничната линија да извршат увид во целокупната потребна документација, меѓу која спаѓа и ова вие што ја наведовте, и во тој случај, доколку не поседува лиценца, не може да му дозвола да ја напушти државата. Значи, тоа е токму она што, да кажеме, нашата македонска истрага, овде ќе имаме две истраги на наша територија и на нивна територија. За сите действија кои се поврзани со настанот на наша територија, веќе, мислам, Царина излезе со званично сообщение, колку што прочитав на порталите, дека се утврдени одговорности кај лица кои биле задолжени да го превземат овој настан, односно да го санкционираат, односно да повикат Државен инспекторат за транспорт и врски да го санкционира превозникот. Тоа не е сторено и автобусот заминал за Турција на релацијата која било предвидено. Заклучокот е дека никој не одговара во оваа држава за ваков тип на несреќи, иако и за многу други дела не се одговара. Значи, сепак ќе кажам дека за овој случај во моментот се водат истраги на наша и на бугарска страна да сочекаме да заврши истрагата. Вие се фокусирате на ова, јас ви говорам, да. Ви набрав. Конкретно ќе зборуваме, значи, случајот со бродот што го спомнавте во Охрид, точно е дека долго време траеше истрагата, точно е дека се утврди дека имаме институционални пропусти во капетанијата и издавањето на дозвола за пловење. Пропусти беа согледани и во случајот со Тетовската болница. Точно се е, и точно сам. Е, истрагата како заврши. Како семејства, сушност, присуствувале, цело време спротивно се грижале, на протоколите, спротивно на законите и во право така, сте, тоа е она рак рана на овие балкански простори, не зборам само за нашата земја, на балкански простори е рак рана, ако може нешто покрај законот или покрај одредена забрана да се помине, да се... И тука е нашиот менталитет пред се во прашање. Значи, менталитетот на граѓаните, абсолютно, абсолютно. Што станува со менталитетот на институциите, односно на функционерите? Значи, пред се мора да го гледаме менталитетот на граѓаните, а потоа доаѓа во пирамидата и менталитетот на институциите. Значи, вие сметате дека проблемот лежи во граѓаните? Граѓаните, абсолютно, господине, во нас самите лежи проблемот. Може ли да ви... да. Менталитетот на граѓаните зависи од тоа како е конструиран системот. Доколку има казна, секако дека тие би имало некакви ограничувања
И сета таа злоупотреба за која говорите и недоследности би биле санкционирани. Да, социологијата вели дека казната не е единственото решение за менување на менталитетот. Значи, може да зборуваме за едукација, за образование од најмали нози, од забавиште, школу и така. Значи, вие проблемот не го гледате во институциите? Не, да, има проблем. И во институциите, и во нас самите граѓани. Значи, го гледам проблемот и на двете страни. И на двете страни мораме да имаме реален и сериозен пристап за да ги надминеме ваквите работи. Во случајов, граѓаните се оние кои се жртви, господине Пивоваров. Точно е, граѓаните се жртви, меѓутоа. И вие го вперувате прстот токму кон граѓаните. Еве, конкретна ва ситуација да се вратиме на автобусот. Дали некој од патниците праша, побара, дали ова возило со кое патуваат имаат интербус дозвола? Верувам дека не, предпоставувам. Граѓаните требало да прашаат според вас? Апсолутно мора да прашаме, пошто еве вие одите некаде на екскурзија со ваше семејство. И треба да ги побарате агенцијата... сите документи од агенцијата, за тоа се надлежни институциите. Не граѓаните кои патуваат. Апсолутно се надлежни институциите. Меѓутоа велам, ја кога би бил у таа позиција, секако би се интересирал кој е ова агенција. И постојано, денеска, и дури кога влегувате во такси служба, извинете, кога влегувате во такси, одите прво во такси службата и барате дали имаат документи за работа, вас лично тоа е нашиот менталитет. А што, значи, јас што, кога влегувам во такси, барам тоа да е лицензирано такси. Баш од мојата лична безбедност. Значи, не би се... Барате лиценца? Не лиценца. Значи, точно ќе видите кое е лиценцирано, кое е нелиценцирано. Имате да кажеме... Не можете да знаете, господине Пивоваров. Голем број на таксисти кои работат без никаква лиценца, работат на црно, без никакви квалификации. Одговорност, така, и од тоа е одговорност на институциите да вршат контрола. Каде ја гледате одговорноста и проблемите на институциите за сите овие несреќи каде што невини граѓани се. Во конкретниот случај за кој зборуваме, жртви, за тешката сообраќајна несреќа, велам дека говорена. Има пропусти во институциите, секогаш велам дека тие мора да се надминат пропусти ако сакаме вистински да појдеме напред. Меѓутоа гледам дека нема кај оние оперативни структури кои во задна линија треба да го спроведат законот, дека таму е најголемиот проблем во неспроведувањето. Значи, сепак и тие се дел институција, ве разбирам вас на вашето прашање и затоа имаме една обшта слика дека целата институција не функционира. Ворете, не сум адвокат на тие некого да бранам или да напаѓам. Целата држава не функционира во сите сегменти, затоа што наброив брод, автобуси, болница. Значи, сите се поврзани со одредена, конкретен случај со конкретната институција. Значи, не би може да многу кажем генерално за сите институции. Не само што има порозност на тука системот, е главниот ерозија проблем има во нашето општество, значи, она што велите неказнивост, водењето на долги истраги. Исто е така сериозен проблем. Затоа што... Ја лоцирате ли коруптивноста? Ама апсолутно нема друго прашање луѓето да кои стои... се инволвирани во овие институции. Нема друго прашање зошто некој би го правил тоа. Значи, коруптивноста е рак рана на секој општество, вклучително и нашето. Значи, ние мора да сме свесни, да сме реални, да се погледнеме во очи и да си ја кажеме вистината. Само тогаш ќе ги решиме проблемите и само тогаш ќе појдеме напред. Ако само се лажеме дека не сум ја виновен, друга институција, другата не е виновна, трета институција, префрлањето на вина е страшен проблем во нашата земја. Во сите овие случаи што ги набројавте, имаше префрлање на вина од институција до институција. И на крајот се, како едно зачарано коло, се вртеше ситуацијата и на крај, како што кажавте, пресуди, каде се, што се, истрагите траја долго. Вие новинарите, јавноста, во тој период, додека истрагата не заврши да излезе со конкретни податоци, сите имаат право да шпекулираат. Не говориме за шпекулации, да. Значи, раководните структури во самите институции, тоа се менаджерите, тие се должни, значи, да го контролират процесот на работа, да бараат отчетност од сработеното од вработените, тоа е она што нас ни недостасува. Тоа е она менталитет наш. Колега Цолов, какви се практиките и искуствата во Бугарија што се однесува до истраги на големи несреќи? Дали виновниците се соочуваат со правдата? Обществото винаги има усещане, че тези, които са предизвикали големи инциденти, които стават обществено важни и цялото общество се интересува от тях, винаги остава съмнение дали получават достатъчно голямо наказание. Но тук има два аспекта. Единият е законодателство, дали законите предвиждат за такъв тип престъпления достатъчно големи наказания.
защото е ясно, че това не е умишлено престъпление никога. Никой не иска да убие някой, когато е станала катастрофа на пътя. И затова е ясно, че тук винаги има презумпция, че това е неумишлено престъпление, което само по себе си никога не предвижда много голямо наказание. В България има един прецедент, и то е само един, в който има катастрофа, има повдигнато обвинение за умишлено престъпление, за умишлено убийство. Не знам дали знаете този случай, той е много голям за нас. Това се случи април месец миналата година. Година и нещо е минало, година и повече от тогава. Едни младежи блъснаха умишлено, не умишлено, тогава, едни младежи блъснаха на светофар един известен журналист. Милен Цветков се казва журналиста. Оказва се, че те са били дрогирани, използвали са наркотици, алкохол и поради тази причина прокуратурата им повдигна обвинение за умишлено убийство. Това е един единствен такъв случай. Тук говорим за над 10 години затвор, за много тежко наказание. Във всички останали случаи, когато има катастрофи, а в България много катастрофи, насякъде има, но тук е по-тежък проблема. Изобщо на Балканите е по-тежък този проблем. Тогава се повдига обвинение за неумишлено, непредумишлено убийство, което е логично. И тогава най-често се стига до условни присъди. Не знам дали в конкретния случай какъв би бил, защото сега в конкретния случай за този автобусна катастрофа, тук има много аспекти. Едното е техническа неизправност, другото е грешка на водача, което е като хипотеза. Но третото, което вече много-много се говори в България, е грешка и капан, буквално, който е поставен от пътните условия, от пътя, от маркировката, от начина, по който е организирано движението. Този казус има тези три пътя, по които се говори за него. И те най-вероятно са много-много причини, които довеждат до той голяма трагедия. И сега най-вероятно ще има всички тия посоки. Виновенник да е собственика на пътя, държавата и съответно личната грешка, която би била евентуално, която се разследва на самия водач, който за жалост не. Да, да. И едната посока определено, която вече тук се говори, преди един час имаше брифинг на прокуратурата българската и тази момент с... не става просто дори само точно за вина, а за принос, защото най-вероятно има много фактори, които са довели до този трагичен инцидент, но тук вече се говори за евентуалния принос и част от причината да се стигне до това, че маркировката и пътя е така организиран, че да подвежда водача, да го заблуждава, да го въвежда в заблуда и да го закара в тази мантинела, в която той се е блъснал, след което вече е загубил контрол и се е ударил в другата, защото той се е ударил в тази отдясно от неговата страна, след което е загубил контрол и се е ударил в ляво, където вече се е запалил автобуса. Това беше обсъждано до сега и се обсъждаха всички тези възможности, евентуално да е отговорността на собственика на пътя. Даже се обсъждаше на този брифинг и да се изследва и самия автобус, защо толкова лесно се е запалил, от какви материали е направен. И тук вече има много фактори на вина, които ще бъдат обсъждани. Има един много голям инцидент с автобус, вие го знаете преди, не искам да цитирам, не съм сигурен, преди няколко години беше в Своге, един град Своге, където автобус падна от една голяма пропаст и загинаха 20 души. В този инцидент също категорично се обвиненията, които са повдигнати, са за непредумишлено убийство. Това е нормално. Насякъде в нормалния свят това е нормално да е така. И паралелно с това нещо върви и разследване за евентуалната отговорност на собственика на пътя. Дали настилката е отговаря на стандарти и така нататък. Това разследване все още върви, така че аз не мога да кажа какви ще бъдат присъдите. Но е факт, че за такъв тип престъпления те са големи, загубите са огромни и най-вероятно обществото рядко получава това възмездие, което очаква, защото когато са загубени толкова човешки живота, не знам дали има някакво наказание, което може да накара хората да усеят все едно е отговорено на тази голяма трагедия.